Македонски туристички водич е веб апликација до која се пристапува преку адресата www.tourism.mk. Станува збор за практична апликација која овозможува да се пребараат туристички локации и да се планира патување со оптимална рута на движење. На централно место е мапата. Може да пребарувате податоци во сите категории одеднаш или да одберете конкретна категорија за пребарување. Внесете го името на точката од интерес, а откако ќе ја изберете саканата локација од понудените резултати, таа се фокусира на мапата. Покрај географската локација се прикажуваат и други релевантни информации. Ако сакате подобро да ја запознаете вашата околина, можете да ја користите алатката „Точки од интерес во моја близина“. Во полето за пребарување треба да го внесете името на локацијата и да внесете растојание од точката на интерес. Кругот на мапата ја претставува областа во која пребарувате. Точките од интерес што се наоѓаат во избраниот периметар може да се видат во листата прикажана во долниот дел на алатката. Ако кликнете на копчето „Насоки“, апликацијата ќе ја пресмета и прикаже рутата до избраната локација. Алатката „Пронајди точки од интерес“ е уште еден начин да пребарате локации, но овој пат преку филтрирање на категорија, па потоа на општина и на град. Пронајдените локации, како и во претходните примери, ги прикажуваат нивните најважни информации. Ако кликнеме на нив, ќе се прикажат на мапата со цел подобро да ја одредиме нивната местоположба. За да внесете две или повеќе точки за кои што треба да генерирате рута, ја избирате опцијата „Испланирај патување“. Потоа, ја внесувате почетната точка со кликање на посакуваната локација на мапата. Оваа постапка се повторува и за внес на неколку попатни точки. Алатката, освен што ќе предложи рута на движење, ќе ги прикаже и попатните локации од избраните категории. Така, туристот може да избере кои попатни точки би сакал да ги посети за време на патувањето. Проверете на www.tourism.mk или на мобилните апликации за Android и Apple.